И вечерва ќе имаме промоција под покровителство на Министерството за култура, под манифестацијата Млади европејци. Ова вечер ќе проектираме филмовите на нашите членови, млади членови, кои во минатите години освоија доста награди во разните фестивали во државава и во странство. Клубот во последните години се истакна како еден од најдобрите клубови во Република Македонија и продолжуваме со тие успеси. Колку филмови ќе бидат прикажани? Ова вечер ќе бидат прикажани 25 филмови, од кои ќе имаме доделени доста награди. Исто така ќе доделиме и звања за постигната класа киноаматер втора класа, кои ги доделува клубот на основу освоените бодови спрема правилникот на Киносојуз на Македонија. Колку награди и какви ќе доделите вечерва? Вечерва доделуваме Гранд При, златна, сребрена и бронзена плакета, награда за најдобра идеја, најдобра режија, најдобра камера и најдобра идеја. За оваа година Фотокино клубот освои премногу награди, значи на сите фестивали бевме број еден. На државниот фестивал кој се одржа оваа година во Струга освоивме пет награди, а додека на Браќа Манаки во 2018 освоивме Гранд При и Уника, со тоа што клубот во 2018 освои три златни плакети на Уника, кој е пандан на Оскарот во професионалниот филм. Значи, ги имаме сите три награди на Уника, таа е златна плакета на Уника, која ги имаме во нашиот град, што е страшно тешко да се освои, многу тешко да се освои. Колку членови броите моментално? Па, клубот веќе брои повеќе од 60 членови, секојдневно се зголемува. Од март продолжуваме и понатаму со, значи, од пролет почнуваме повторно со нови обуки и курсеви на младите членови. На 31 мај ќе биде традиционалната изложба Јордан Зазовски Зазо и негдека во текот на април се планира да се одржи државната манифестација Денови на македонска фотографија, која е планирана да биде оваа година во Прилеп. Сакам да ве поздравам, да ви изразам задоволство што сум вечерва со вас, затоа што многу научив и ќе научам од вашата работа што имате постигнато досега. Како млади ентузијасти од нашиот град, успеавте да ја добиете и престижната награда Златна плакета за 2018 година и како најдобар клуб во нашата држава сте прогласени и многу ми е драго што младите ентузијасти од нашиот град, од Фотокино, овај, клубот ја добија оваа престижна награда, затоа што повеќе награди имате добиено не само во нашата држава и надвор од неа. Јас се надевам дека и во иднина тоа ќе го правите, а општина Прилеп, јас како градоначалник, секогаш ќе имате нашата поддршка и во секоја смисла, било тоа да е финансиска или друга помош што ви е неопходна и потребна, секогаш ќе имате од општината. Јас на сите ви посакувам успешна работа на оваа фотосесија вечерва и на овие краткометражни филмови што ќе се презентираат оваа вечер, што нашите гледачи ќе ги видат и искуството што го имате досега, јас се надевам и убеден сум дека во иднина ќе имаме се подобро и подобро претставување, затоа што вие го, овај, надминувате она што е дадено во нашата општина и нашиот град, затоа што културата ја ставате и уметноста на повисоко ниво и убеден сум дека во иднина ќе бидете успешни во нашата држава.